Струмичкото комунално предпријатие ќе ги чисти селските депонии. Во едномесечната акција, која што традиционално ја организира комуналец, ќе се крева крупниот отпад од населените места во општината. Станува збор за дивите депонии кои што се создаваат секоја година претежно од земјоделски отпад, кој во голем дел е од растително потекло. Оваа акција започна тоест на 21 март со наши активности и ќе трае некаде до 23 април. Се со цел да ова што и поранешните години сме го работеле, да го продолжиме и оваа година, да вршиме значи генерално чистење на градот Струмица и на населените места во склоп на општина Струмица, да не ги забораваме и чистењето на дивите депонии, како во градот така и во населените места. Тоа ќе се движи и ќе се работи континуирано, значи во текот на овој месец. Акцијата на струмички комуналец е под мотото за чиста струмичка пролет, во која се планира да се вклучи целата заедница. Сите граѓани да учествуваат во овој дел на акцијата, невладините организации, граѓански здруженија кои се од областта и на екологијата, но воедно и сите граѓански здруженија, како и стопанските субјекти, правните субјекти кои што исто така ги повикувам да во еден дел учествуваат и ни помогнат. Покрај тоа што ќе ги ангажираме сите ресурси на јавното комунално предпријатие, е веден повик до и правните субјекти кои што се претежно во градежниот дел, кои што располагаат со соодветна механизација и возила, да се вклучат во тој дел за да можеме поуспешно, побрзо и поефикасно да ја завршиме оваа акција. Дивите депонии се голем проблем за целиот југоисточен регион кој што беше на чекор до постигнување на договор со австриската АСА за управување со отпадот од 10 општини. Откако градоначалниците и концесионерот АСА не се договорија околу цената која што ќе треба да ја плаќаат домакинствата за услугата, целиот процес е вратен на почеток.